Мислам дека одигравме малку понестрпливо во напад, како за разлика од утакмицата во Загреб. Ги имавме коцките, ги имавме шансите во нашите раце, имавме заден напад за победа, не го искористивме тоа и имавме уште една шанса на крајот, на последна секунда да поентираме, но мислам дека денеска и малку и среќата не беше на наша страна. Му честитам на освоениот бод за Загреб. Ние сигурно дека се надевам дека ќе се сретнеме во Final Four и мислам дека секогаш било уживање да се гледаат утакмиците меѓу Металург и Загреб. Така беше и на оваа утакмица, и така на утакмицата во Загреб. И мислам дека нас не очекува исто во вторник тој последен натпревар против Вардар, каде што мораме да го одиграме. Освоивме од овие две утакмици четири бода, што мислам дека би требало да биде задоволително за нас и уште утакмицата со Вардар и да си ја завршиме оваа полусезона успешно како што ја почнавме. Благодарам. Ништо, честитки до Загреб на заслужениот бод. Ја сака повеќе победата, изиграа борбено дечките, многу подобро отколку во Загреб. Знаевме дека ќе биде така. Не се спремивме како што треба, не ја повторивме играта од Загреб. Сепак, еве, може и они и ние да бидеме задоволни со бодот. Имавме на крај, нормално, две шанси да ја решиме утакмицата. Не испадна како што треба. Мислам дека премногу бодови загубивме на домашен терен. Ево, ова е четврта нерешена. Не знам што е работа да ова. Обично лани игравме подобро дома, но сепак ќе успее, ќе се обидеме да надокнадиме наредната полусезона, да изиграме многу подобро и да се пласираме на Final Four.